15! Ало, рецепција? Дајте ми го господинот од соба број 26. Дајте ми го господинот што се... А со тебе ли се договара јас, господине, за резервација? Па добро, ја мислам дека многу убаво ти кажав дека сакам да поминам убав мирен одмор, без галама, без да ми брча никој над глава, да не ми зуат уште, да не ми се препелкат туа деца ко кошки по плажата, на тераста, кога седнам весник да може да прочитам. Едноставно сакам мирен и убав... Ај, молим те, дојди ти тука на тераста, на плаж да се разбереме, оти јас ќе си одам, ќе си одам, воа е тука превише галама за мене. Бог те чува. Повелете, господине. Добро бе, момче. Јас убаво ти кажав тебе, сакам мирен одмор. Не, бе, сакам да се одморам. Што е воа, на што личи воа? На што личи воа? Ти кажав, не сакам галама, сакам тишина, не сакам деца. Деца? Ма овие не се деца. Ова се изроди, гнаси, невоспитани. Ова на се личи, само на деца не личат овие, бе. Изроди, изроди ова. Дечко! Бог ме чува. Госпоџо, ајде те молам, но дето твое ли таму, прибери си го да не ми ја чачка кошулата, где цело време ми ја мокре и цело време со песок а мачка. Ај, молим те. Госпоџо, извини, молим те, прибери си го детето. Господине, не чепкајте ме, не е тоа мое дете. Мое е тоа што ти се серит во сандалите и остај ме да уживам овде. Остај сандалите, бе, мали! Слушаш ли ти, бе? Посерко, остај сандалите, бе! Абе, госпоџо, ти, бе, остај сандалите, бе! К15!